Оставен љубовник од Делчево, бившата девојка ја уценувал со порнографски клипови и фотографии, снимени додека биле во љубовна врска. На ова тој се одлучил откако сите молби и проколнувања од претходно не ги дале очекуваните резултати и девојката не ја вратиле. Заљубен и очаен, тој решил на маката да ќари, па се заканел дека ако веќе не му се враќа, тогаш да му плати за клиповите и сликите чие објавување девојката ќе ја чинат образ. Побарал прва 100, а потоа уште 300 евра. Иако млада, девојката не излегла и наивна, па секој контакт со уценувачот го координирала со полицијата. На дечкото му дала 50 евра предходно обележени, што било повод за акција на полицијата, која уценувачот го апсила, а снимките ги запленила. Случајот се расчистува, пошто ќе следи и кривична пријава за уцена. Љубовта била причина за уште една интервенција на Делчевската полиција, која поднела пријава и против лажен стройник од Корча. Тој нудал посредство за невести од Албанија, а за воврат барал 1000 евра. За дома да донесат жена и снаа, татко и син од Делчево, на посредникот му дале 64.000 денари, но потоа не ги виделе ниту парите, ниту невестата. Во трага полицијата му влегла на стройникот, кој сега ќе одговара за измама.